А сега вести за нашите најмили, најмлади, за оние со кои не треба да се грижиме за нашата иднина. Погодувате, новости за младината на Македонија. Имено, поради технички дефект, последните две недели без топла вода остана студентскиот дом Стив Наумов, на што експресно со изјава реагираа директорите на студентските домови, каде што нема топла вода, топол оброк, парно и воопшто никаква топлина. Немојме да измислиме топла вода, велат директорите. Тоа му го оставаме на новите генерации на академски граѓани да го измислат, за да може студентите после нив да живеат во услови како во 1974 година низ свето. Како што велат тие, немањето на топла вода и не е така лошо ако се земе во предвид дека честото туширање е научно докажано дека ја уништува микрофлората на кожата. Со ова тие и индиректно му го зголемиле онака кревкиот буџет на студентите кои сега штедат со тоа што не трошат за шампон и сапун. Се очеква студентските домови да добијат топла вода најкасно до петок во 2021 година.